Улицата Тодор Јанев доби нова водоводна и канализациона линија. Градоначалникот Славчо Чедиев и директорот на комуналното претпријатие Фиданчо Цековски денеска направија увид на местото каде се работеше во изминатиот период. Со ова, вели Чедиев, е завршен првиот дел од предвидените активности на улицата Тодор Јанев. Водоводната линија е приклучена на приклучокот до самиот резервоар на улицата Тодор Јанев во должина од 260 метра, а перспективно се предвидува и канализационата и водоводната линија да бидат во услуга на повеќе од 200 домаќинства на овој потфат на Тодор Јанев. Значи, целокупната инвестиција што се однесува до водоводната и канализационата линија, која што е офанета со должина од 160 метри, значи заеднички имаме негде околу 440 метри должински изработени од страна на јавното комунално претпријатие Дервен, нова водоводна линија, канализациона линија во висина од 3,5 милиони денари. Изведбата на зафатите за новата водоводна и канализациона линија ја реализираа работните екипи на јавното комунално претпријатие Дервен. Во исто време беше поставен и механизам за регулаторен притисок. Истиот ќе врши регулирање на водоснабдувањето на објектите во овој дел од градот. Во служба на своите корисници, екипа Дервен направи еден приклучок тука на водоводната линија од високата зона, така да ставивме тука регулатор на притисок, со што го намаливме притисокот од 8 атмосфери на 4 атмосфери. И тука може да ја погледнете во шахтата, се гледа и тој нов регулатор на притисок, кој ќе овозможи нормален притисок на граѓаните за нивна нормална употреба во домаќинството. Според надлежните, во претстојниот период ќе се премине на втората фаза од активностите на улицата Тодор Јанев, кои предвидуваат тампонирање, а потоа и уредување на самата улица. Интензитетот на работите ќе се одвива според можностите кои зависат од временските услови.